Дедо Лазо Апостолов од Зрновци за празникот Водици има причина за двојна прослава. Како голем верник го слави Христовото крштевање, а здравето го служи добро, па годинава наполни и 100 години. На роденденската прослава му дојдоа најблиските од семејството и му донесоа славеничка торта со свеќички. Радоста на старецот беше голема, што и по толку години не го заборавиле, но признава дека и покрај општото здравје, организмот го издава. Очи имам, не видат, уши имам, не чујат, нози имам, не стојат, не може да одат. Е, памето, изгубувам веќе памчење. Најстариот жител во Зрновци и во Кочанскиот регион е благодарен што најблиските во семејството му ја даваат потребната нега и грижа, а најзаслужна за тоа е неговата снаа. Она ме гледа, она ме чува, она ме негува, сабале ќе ми даде вода, ќе се измијам и кафе ќе ми свари, ќе ми пие. Снаа па ќерка. Дедо Лазо има четири деца, шест внуци и 10 паравнуци. Неговата снаа Гордана за него се грижи веќе 35 години и вели дека таквата обврска не и паѓа тешко. Не е тешко. Ја мислам дека морам така да гледам. Не можеш така да го оставиш сам. Мораш и да му дадеш и да јаде, и да го облечеш, и да го измиеш. Добро е што ме слуша многу и многу се погаѓаме. Како му кажам, така праве. На прославата на 100-тиот роденден на Апостолов му дојдоа и од локалната самоуправа на Зрновци, при што му доделија пригодни подароци. Дедо Лазо ни е најстар жител на општина Зрновци, ние стварно се гордееме со него. Тука сме денеска да го прославиме 100-тиот роден ден и да му посакаме многу здравје и уште многу, многу години да живее. Долговечноста на дедо Лазо е доказ дека Зрновци како рурална општина има здрава животна средина. Во неа живеат уште неколкумина старци на возраст од 90 и повеќе години, па не е чудно ако и тие по некоја година ги прослават своите 100-ти родендени.